15! Како ќе правам јас пире, компири немаме? Еј, кој се облечуе сега да оде на пазарот? Не, ќе идам до горе до кеј Тошо, ќе се наметнам, ќе го замолам 1 кило компири да ми даде. Абе, да не е незгодно, бе. Абе, шо незгодно, Тошо ќе земам, шо он колку пати бил да земе од мене, се незгодно било од пријател човек да земаш. Уствари, шо незгодно, бе? Му речам, Тошо, извини, молим те да не одам до пазарот сега да земам компири, дај 1 кило компири, ќе ти ги вратам. Џон еднаш зимал од мене. Уствари, шо ќе го објаснувам, јас ме мрзело на пазарот, тоа на. Директно му викам, Тошо, извини, молим те, дај 1 кило. Добар ден, комши. Дека бе со тоа ти панкта? На колене да не одеш. Шо му е на вие? Море, шо ќе му се извинувам, бе? Извини, молим те. Он мене ми се извини ли, 40 години српот и чеканот мој што стојат на неговото знаме дома? Или жената каа вика од 2 сатот на кафе. Директно одам, цепам, му викам, дај 1 кило компири, Тошо, и готово. Шо га тинтра, бе, јас директно ѕвонам, влевам, дај кило компири. Шо гледа и вие фрчко, кој го знае. Туку и нема ум ту политика, ма. Какво? Влевам унатре, директно земам компири и бегам, бе. Е, батка, кај си? Каков батка, бе? Шо се замислуваш ти, бе? Батка, а мен до твој компири ли ме до дена, бе? Какви компири? Не морам ја компири да јадам, бе. Ќе јадам макарони, бе, будала ли јадам? Батка, бе, шо ти е, бе, какви компири? Батка! Батка, бе!